Добар ден и добре дојдовте во вашиот редовен термин за Бумбар на телевизија Нова. И денес заедно ќе го избереме настанот на денот од она што беше интересно, што ни се случуваше за време на викендот. Ви понудивме два настана, за нив ќе гласате и ќе им давате или бели или црни бумбари во зависност од тоа како гледате на нив, дали се позитивни или се негативни. Нема да ви одземам повеќе од времето за гласање и затоа ќе започнам веднаш со представување на овие два настани. Немало платформи и декларации, туку само програма на СДСМ. Атала Џафери од ДУИ бил квалитетен избор за председател на Собранието. Лидерот на СДСМ Зоран Заев во телевизиско интервју истакна, ако го спречат да формира влада, тоа би било државен удар. Став ние јавно го објавивме. Тоа е државен удар врз државата. Да се спречи формирање на влада и брз и мирен трансфер на власта е државен удар во суштина. Собранието трае седницата за избор на негов прв човек, за кој веќе од СДСМ слушнавме дека Атала Џафери е вистинскиот избор и дека за БЕСА да ја поддржи неговата кандидатура, од СДСМ ќе барат еднаков број министерски и владини функции со ДУИ, граѓанската иницијатива за заедничка Македонија ги потсети пратениците од Собранието на Република Македонија дека не смеат да гласаат за председател на Собранието кој не ја осудил и отфрлил тиранската платформа. Ке ги подсетиме уште еднаш дека не смеат да гласаат председател на Собранието кој што не ја отфрлил тиранската платформа. Но ова многу одговорна позиција во земјата, на позицијата која ја извршува и заменичката функција на председателот на Република Македонија, кој што е врховен командант на армијата на Република Македонија, еден од главните носители на надворешната политика, во која што го решаваме и спорот со името со Грција, не смее да седне човек кој не го осеќа за своје знамето на Република Македонија, сака да ја претвори во двонационална држава и сака да отвори дебата за промена на нејзиното име, за промена на државниот грб, сите елементи кои што ја означуваат нашата Македонија, оваа заедничка држава во која што сакаме да продолжиме да живееме како што сме живееле до сега. Овие барања повторно иницијативата за заедничка Македонија ги искажува низ улиците на Македонија и вечерва во Скопје, Велес, Штип, Битола и секаде каде што нашите камери ќе ве водат како и секој ден. Десно од мене, речиси, секој момент ќе бидете информирани што се случува низ улиците на речиси сите македонски градови, каде што за заедничка Македонија протестира 29 ден поред за зачувување на унитарноста на државата, за почитување на уставот. За ова можете да дискутирате, а можете да дискутирате и за првата тема, Заев да се спречи формирање на влада е државен удар. Тоа се двата настана од кои што ќе го избереме настанот на денот. Можете да пишувате на Facebook, можете да пишувате на Twitter, а секако 2402002 и 2402005 се веќе отворени за сите ваши јавувања. Добро вечер велам за нашиот прв гледач. Добро вечер. Повелете. Вечна Македонија. Вечна да ни биде. За втората тема. Втората тема, не за председател на Собранието кој не ја осудил тиранската платформа. Бел бумбар. Бел бумбар ќе биде за иницијативата за заедничка Македонија. Коментар? Коментар, тоа кога би се дозволило би било најголемо предавство. Треба до крај да се осуди платформата, зашто и во Албанија ете црно-белата партија која е најнационалистичка не одобрува. Ова треба да се отврли и да се каже на албанските партии и прават гроб на Косово и на Албанија. Поголем допринос за нас нема, тие се несвесни, тие се никакви самите себе си прават зло и затоа политичарите наши нека кажат дека за нив тоа не чини за да победиме, а не само да ги осудуваме. Они прават штета на цел Балкан и затоа треба само тоа да се кажува и победата е наша. Ви благодарам. Поздрав до вас, запишан ви е Бел бумбар за вториот предлог, не за председател на Собранието кој не ја осудил тиранската платформа. Добро вечер. Здраво, Македонија. Здраво, здраво. Ошчипка врако Венцислав. Повелете, господин Венцислав.
Зашто се одлучивте? Црн бумбар за првиот предлог. Не е прв пат. 2,5 години момчето со кратко памтење Заев да лупне некоја глупост. Државен удар не може да прави народ, тоест црвено-жолта Македонија, граѓаните немаат оружје. Не му е јасно на човекот дека масовното излегување и наредното обколисување околу собранието не е за блази Бога. 2,5 години маки и страдања поради еден човек што се дрзна пред очите на 2 милиона луѓе и на цел свет да си ја продади душичката за пари. Заврши неговото време, тоа не го чека, бидејќи се што унапред продаде треба да му се фактурира. И затоа прави нешто што нормален човек не може да го направи. Благодарам многу и пријатно. Ви благодарам, поздрав се најубаво. 3 црни бумбари за првиот предлог Заев да се спречи на формирање на влада е државен удар, истакна тој во едно телевизиско интервју. Во текот на вчерашниот ден, 4 јавувања за темата 2 не за председател на собранието кој не ја осудил тиранската платформа како барање од иницијативата за заедничка Македонија, која што и денес и вечерва протестира и што следиме на екраните. Добро вечер. Добро вечер. Со кого зборувам? Со Диме. Диме, зашто се одлучивте? За првиот црн бумбар. Црн бумбар, коментар? Да. Само тоа, црн бумбар. Така. Нека биде толку, благодарам Диме. Поздрав до вас, се најубаво. Го запишуваме, веќе можете да го видите и добро вечер. Добро Кој ни се јавува следен? Повелете? Миле е од Скопје на телефон. Повелете, Миле. Бел бумбар за првиот предлог. Бел ќе биде и да чуеме коментар. Пробав да добијам, мислев дека луѓето се договорени кои што се јавуваат, меѓутоа... Апсолутно ве уверувам дека не е така. Еве, јас сега кажувам дека не е така. Да. Значи, не можам да разберам како луѓето не можат да ја разберат онаа маса која што е на улица, која што мора некого, односно со самото тоа што некого го спасуваат, да ги спасат и они работни места кои што не ги заслужуваат, на кои што се наоѓаат. Тоа е мојот опис на овие сите луѓе кои што ги гледате овдека на улица или нивните роднини, пријатели, деца, снаи и така натаму. И едно прашање само, јас не видов деновиве да имаме бел или црн бумбар за господинот Коч, кој што не можеме да го лоцираме, кој што е на службен пат. Дали ќе се дрзнете да ставите таков предлог овдека да можеме да кажеме дали... Јас ви благодарам за јавувањето, за она што се случува со СЈО, вклучително и овој случај кој што го зборувате. Значи имавме тема таква, јас ќе ве поканам редовно да следите што се случува во Бумбар. Го имавме тој настан и тоа имавме 2 пати ставен беше, така што следете нередовно, јавувајте се и ќе можете да подискутирате. Да погледнам што се случува на Facebook, додека следиме што се случува во Велес, низ улиците на Велес за заедничка Македонија, оние црвено-жолти знамиња македонски по улиците. Анета Генова, црн бумбар за тема 1, да се спречи формирање на влада не е државен удар, туку предавање на државата и народот од страна на Зоран Заев и екипата. Даниел Тушев, Македонија е луда куќа. Свестете се малку, зарем јас што имам 22 години да ви кажувам. Даниел, ке ве замолам само бумбар. Блага Андоновска, црн бумбар за првата тема, државен удар е да си ја предадеш државата на сметка на странски платформи. Андреј Димовски, бел бумбар за темата 2. Продолжете да пишувате, продолжете да гласате. Сите оние бумбари кои што ќе ги дадете и тука на Facebook и на Twitter ќе бидат запишани и вбројани во конечната табела. Симона Мирчевска, црн бумбар за Зоки Заев, мора да се спречи да се формира тиранска влада, а бел бумбар за втората тема. Добро вечер за нашиот следен гледач. Добро вечер, Тања. Повелете. Боне од Битола, многу голем црн бумбар за втората тема. За втората еден црн бумбар. Не сме да биде председател на собрание човек кој не се откажува од тиранската платформа. Значи бумбарот ви е бел. Значи бумбарот ви е бел, не ви е црн, бел. Бел бумбар. Бел, добро. Бел бумбар, извини. Нема проблем. За првата тема ќе дискутирам. Нека не се стане со Заев, не може да направи влада. Не сме да направи влада. Тој е предавник. На предавници не даваме да се прави влада.
Пријатно и прощавајте ако нешто сгрешив. Ви благодарам, нема потреба од проштевање за став искажан, за тоа сме тука. Елена Трајановска Црнбумбар за тема 1, Емилија Арсовска Црнбумбар за тема 1, Заев не знае што зборува, Симона Мирчевска веќе прочитавме. Добро вечер за следниот гледач. Кој ни се јавува? Го слушам мојот глас во вашиот ТВ приемник, значи ка сте тука. Да, тука се сака да се приклучат директно ако се може. Во програма сте веќе? Веќе сте во програма, господине? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Абе гледа други се слушаја, приклучени се на... Јас ве слушам само вас и никој друг. Сака да гласа Бел Бумбар за прва тема. Добро. И за втората тема Бел Бумбар. Само еден бумбар имате? Не, само... сака да кажа обширно. Добро. Како може јас да гласам за да протестира на првата тема, кога се пуштат песни турски, не одимују на каурска свадба да протестира против СДС. То во Кичево се случува. Ало, ме слушате? Да, ве слушам, само сакам да потенцирате зашто давате бумбар. Еден бумбар имате. Бел Бумбар за првата тема. Бел за првата, добро. Тој ќе го запишеме. Добро, и продолжете сега со коментарот. Па во Кичево, пример село од Кичево, на протести увек се пуштат патриотски песни, не одимују на каурска свадба, турско робство Македонија, а друга страна кажувате дека на протести излагат на сите националности. Тоа само лага и провокации на народот. На протести велите нема од другите националности. Добро. Во Кичево нема ни еден. Ви благодарам. Ви благодарам, го слушнавме вашиот став. Добро вечер. Намалете го тонот на телевизорот малку и се ќе биде во ред. Добро вечер. Гледачот може би сака само да гласа, за тоа време Игор Ивановски Црнбумбар за темата 1 ни дава, Анка Илиева за темата 1 Црнбумбар, Христијан Васковски Бел Бумбар за тема број 2, платформата мора да падне и ќе падне милум или силум, вели тој. Добро вечер. Го имаме ли гледачот кој што сака да зборува во живо? Да, можете и само да гласате. Добро вечер. Добро вечер. Со кого зборувам? Со гледач од Скопје. Зашто се одлучивте вие? Јас се одлучив за Бел Бумбар, не за председател на Собранието, кој не е осудил тиранската платформа. Го запишуваме Белиот Бумбар. Може ли краток коментар? Повелете. Овие денови на Телма на 24 часа искачаат некои си, тамо што ти знам, нивни поканети луѓе, го споминјаат покојниот Вулнет Старова. Јас сум скопјанец, Вулнет Старова на вистина беше председател, но не искочи со платформа, не стана председател. Кога би дошол со некоја платформа пред 30 години, сигурно не би станал председател. Стојам тврсто на став дека таа платформа е неприфатлива за Македонија. Нека му е јасно на Заев. Тој е обичен циган за пари. Ви благодарам да не се навреди некој од вашиот разговор. 10 бумбари за темата 2 црни од нив, 8 се бели, не за председател на Собранието кој не ја осудил тиранската платформа. Настанот во водство, првиот предлог води по црни бумбари, 18 се црни наспроти 3 бели. Заев да се спречи формирање на влада е државен удар, истакна тој. Во моментот гледате што се случува пред Собранието во Скопје. Повторно река народ излезена на улиците. Се протестира за зачувување на унитарноста на државата. 29 ден поред. Добро вечер. Ало, добар ден. Добар ден, нека биде. Повелете. Вака, Бел Бумбар за првата тема. Добро, ваш коментар? Спречување на формирање на влада со евидентно парламентарно мнозинство од 67 пратеници е апсолутно неуставно. Значи се крши со уставот што оваа држава толку многу сака да го почитува. Затоа владата мора да се формира, затоа што 67, позади тие 67 пратеници стојат едно 10-15 вакви реки на луѓе, како што сега ги гледаме во моментов пред Собранието. И не би било баш добро да некој ни кажува од улица без претходно да го знае уставот дали некој ќе формира или нема да формира влада. Мислам дека не оди во мирна насока таквата изјава на било кој поединец.
Значи уставот мора да биде запазен, законите морат да бидат запазени и според уставот и законите мнозинството во собранието има право да си формира влада. Ви благодарам. Кое ќе биде и какво ќе биде, тоа ќе си го одлучат пратениците внатре. Значи со цела почит према луѓето кои што си го изразуваат своето уставно загарантирано право за незадоволство пред собранието во моментот. Ви благодарам, поздрав. Виктор Трпчевски и Црн Катран Бумбар за тема број 1, да живее унитарна Македонија. Александар Василевски Црн за тема 1, Драги и Вера Трајковски за заедничка Македонија, поздрав од Данска. Есма Шерифовска тема 1 ни дава, за темата 1 ни дава Црн Бумбар. Продолжете да се вувате и да гласате. Настан во водство и понатаму првиот предлог води по Црни Бумбари Заев да се спречи формирање на влада е државен удар. 23 реков црни, 4 бели и 10 јавувања ве додека зборував се промени ситуацијата и Јаков Маринковски ни даде Црн Бумбар за темата 1. Јана Николовска тема 2 бел бумбар, нема да дозволиме председател на собрание да е некој кој поддржува тиранската платформа. Сенат Даријан Шишич тема 1 Црн Бумбар, Тони Мор за тема број 1 бел бумбар, службениот пат да трае што пократко. Добро вечер. Ало. Добро вечер, со кого имам чест? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Зашто се одлучивте? Ќе мора малку побрзи да бидеме. Господине, во програма сте. Да. Црн Бумбар за првата тема. Црн Бумбар, ќе биде и ваш коментар? Мој коментар, не се согласувам со ставовите на Заев околу ова и синочешната, како се вика... Интервју, вчера имаше интервју. Интервју, синоќа. Се чини дека медиум некому тече од устата, меѓутоа неговите ставови се сосема другачи и не се согласувам за тоа. Ќе дадете Црн Бумбар. Благодарам. Го лаже народот. 25 е вашиот Црн Бумбар во табелата. Добро вечер за нашиот следен гледач. Повелете. Добра вечер, Тања. Добра вечер. Би дал Црн Бумбар за Заев. Мислам дека конечно тој треба да се здравствам и како човек. Јас искрено жалам како човек и како македонец што тој се сам вака се разобличи дека за жал по негов избор велам дека е велепредавник. Пошто сам кажа, значи, пред година-две на ТВ Алсат дека не му личи македонскиот патриотизам, значи не му личи љубовта кон македонскиот народ и Македонија и кон се македонско, сам значи кажа така. Да, кај Мухамед Зекири мислам дека беше дадена таа изјава кој што е сега дел од СДС. Значи исто нели кажа и во Швајцарија, кај албанци, најекстремни во Швајцарија, значи кои финансираја војна на Косово и кај нас овдека војна, значи во 21 век, во држава во која имат максимални права. Поне таму се сретна со нив, ја наклевети наша Македонија дека наводно наша Македонија е виновна што не ни признаваат црква, што не ни признаваат народ, јазик, држава, идентитет и заради тоа била виновна наша Македонија. Тоа значи изјава од Заев. И со кое право тој таков, значи според него самиот кажува значи дека не му личи да биде за Македонија, со кое право бара да биде премиер, да биде власт во оваа земја, значи која не му лежи на срце, а сношти значи дволично викаше дека тој бил за македонштина. Еднаш вика дека не му личи македонски патриотизам, друг пат вика дека бил за македонштината. Мислам дека толку дволичен човек досега не сум сретнал и само една работа. Мислам дека многу лоша услуга му прават тие кои се поданици негови поддржувају, нели, поддржувачи кои го внесуваат од поголем греф во поголем греф, од поголемо во поголемо предавство, кои не му укажуваат дека човек ја претера или па тие околу него дека ја претера. Вако велепредавник, наша света македонска земја не заслужува да биде водач, пошто наша Македонија имала секогаш великани имала кои животи своји давале во робства, биле под терор, по замери, по затвори на робија биле, само за Македонија, само за наш македонски бајрак, за наша светина Македонија. И сега овие во слободна Македонија се да уништат, се да предадат. Таква можност нема да имаат. Овој македонски народ и добронамерни сограѓани нема да дозволат да имаме власт со велепредавници и душмани на Македонија. Ви благодарам. Македонија и се негово.
Ви благодарам, се најубаво гледаме што се случува во моментот во Кочани и таму за заедничка Македонија. Беки Мамети, темата 1 дава бел бумбар, Валерија Маџова, тема 1 црн, најцрн бумбар, Винета Шипковска, Јанкуловска, црн бумбар, тема број 1, поздрав од Англија. Илче Джангл Николовски, тема 1 црн бумбар и Зајчето вели издајничка, Алмин Смајовиќ, црн бумбар, не видов веќе брзо одат коментарите, Един Едо Рамчиловиќ, црн бумбар за тема, за која тема ни дава Един? Добре, Дарко Митрески, бел бумбар за втората тема, Талал нема да биде председател, Радески, црн бумбар за тема број 1. Продолжете да пишувате. 42 бумбара за настанот во водство, од нив 35 црни, 7 бели. За Заев да се спречи формирање на влада е државен удар е неговиот став, а не за председател на собранието кој не ја осудил тиранската платформа, 11 јавувања, од нив само 2 црни бумбари, а 9 се бели. Добро вечер. Добро вечер. Со кого зборувам? Од Кичево, гледач. Гледач од Кичево, повелете. Вака, за првата точка црн бумбар. Добро. И сакам да кажам дека парламентарците што се избрани за оваа власт да ја преземат, мислам што ќе одат во парламент, се избрани да го направат животот побогат и посигурен за народот, а не да се усвојуваат некои платформи. Значи, тоа нека им биде јасно на сите парламентарци и само сакам да кажам дека и во Македонија се појави Јуда, како што Јуда го предаде Исус и некој си веројатно сака да ја продаде Македонија, која не е негова. И апел до пратениците од СДСМ, кои се свесни, кои си имаат фамилии, да не гласаат за албанец председател и за албанската платформа да ga отфрлат. Нека се свеснат една за секогаш, да не направат катастрофа во Македонија. Ви благодарам. Поздрав и се најубаво бешева гледач од Кичево. Добро вечер. Ако сте за во живо, добро. Можевте и само да гласате. Добро вечер за некој од другата линија. Ве слушам. Ало? Повелете, во програма сте. Секој е добро од господа Тања ви посакува. Секој е добро и до вас. Би дала црн бумбар за првата тема. 50 ти ќе биде поред бумбар и да чуеме коментар. Да се спречи формирање влада е државен удар. Не, јас би рекла. Да се формира влада, да се влезе во собрание и да се формира влада без мандат, тоа е државен удар. И би можела да дадам уште еден бел бумбар за втората тема. Точно, не за председател на собранието кој не ја осудил тиранската платформа, меѓутоа не и за носителот на таа партиска група која што не ја отфрлила тиранската платформа. Поддршка за заедничка Македонија и кога би имала можност и нозе да одам и јас би учествувала на овие протести, меѓутоа, ете, во мојата немоќ можам да ја поддржувам за граѓанска иницијативата за заедничка Македонија од дома, а со тоа и да учествувам во вашата прекрасна емисија Бумбар и на вашата буквално единствена телевизија која што ја зборува вистината. Ви благодарам многу. Секој е добро и до вас. Може би ова е добар момент да кажам благодарам до дедо Ѓоргија Бошевски, кој што еве на еден поинаков начин ја даде својата поддршка на овие протести кои што ги гледаме. Тој ни напиша песна за заедничка Македонија. За заедничка Македонија се бориме, за неа спремни сме се да сториме, така започнува. Песната е навистина интересна, долга е, така што нема да ја читам цела, но Ѓоргија Бошевски, благодарам за укажаната почит. Време е за блок реклами, вие за тоа време продолжете да пишувате на Facebook и Twitter. Се гледаме за некоја минута. Продолжуваме понатаму, гледачот да се извини за циганите, ромите немаме такво суштество кај нас, ромите како предавни ги унерфета, доколку некој се почувствувал навреден заради ваков коментари од име на гледачот, еве јас ке ви се извинам. Трендафил Ѓорески, голем црн бумбар за првата тема, ова што го прави Заев е вовед во државен удар. Ова се два коментара од Facebook. Сега ќе продолжиме и со вашите јавувања. Јаков Мариновски бел за темата 2, Ненад Смилевски првата тема за Заев црн бумбар и поздрав.
Ајде да видиме кој ни се јавува на еден од телефоните 24020002 и 24020005. Добро вечер. Дали го имаме гледачот за во програма? Или може би само гласа? Во меѓувреме следиме што се случува во Кочани. Се слушаме одлично. Повелете. Добар ден. Добар ден. Со кого имам чест? Гледач од Струмица. Вие сте од Струмица. Зашто се одлучивте? Црн бумбар. Зашто? За Заев. За Заев. Да се спречи формирање на влада? Мал коментар. Може, повелете. Ние го знаеме господинот Заев. Струмичани многу добро. Нема да се спречи формирањето на владата, тоа ќе биде предаство. Значи предаство и треба да одговара за издајство и за предаство пред државата. А тој претходниот гледач се јави дека наводно демонстрантите се роднини или пријатели на врхушката на ВМРО, прво нека оди, нека помени да види автопатите Демиркапија, Смоквица, автопатот Штип Струмица како е направено. Како е направено на Скопје им се направија автопати до Охрид. Како се направени школите изремонтирани со тоалетни шворови, со се како не им е срам да го брукаат претходниот премиер што на време си даде оставка. Што на време и ги толерираше и одложува СДС изборите. Не ли се срамат од тоа? Значи да погледнат прво Македонија во какво светло се наоѓа нашата држава. Скопје 2014, јас ако сум од Струмица, се гордеам со мојот главен град на Македонија на службено патување во Загреб, гледам емисија во Загреб, не можам да си го препознаем собствениот главен град од Бавина. Пријатно и благодарам. Јас ви благодарам за јавувањето. Бумбарот црн по боја за Заев е запишан во табелата. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Маја Хорватиќ, црн бумбар за првата тема, Заев е срам за Македонија, вели таа, и ни дава и еден бел за втората тема. Игор Цагаровски, тема број 2, бел бумбар. Кој ни се јавува следен? Во програма сте, повелете. Добро вечер. Црн бумбар. Зашто? За првата, јас сум од Муртино. А вие сте од Муртино. И давате црн бумбар. Да, не. Да слушнеме коментар. Ни го запусти селото. Тоа ќе биде се? Да, велите дека го запустил Муртино од каде што доаѓа Заев. Да, целом Македонија Муртино ја мрази. Тоа е. Ви благодарам. Ништо за Муртино. Равнчалин беше 12 години, не направи ништо во Муртино, да видите. Смрди Муртино од него. Тоа е тоа. Ви благодарам за јавувањето. Црн бумбар за првиот предлог, 61 поред. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Да. Добро вечер. Добро вечер, добро вечер. Добро вечер, гледач од Скопје. Вие сте од Скопје, зашто се одлучивте? Се одлучив, значи никако да не му се даде да се формира владата со Заев. Првиот предлог, така? Во врска со еден мал коментар. Добро. Еден мал коментар во врска со ова е, значи сите граѓани во Република Македонија без разлика на етничка припадност, сите се извезени на улица и треба Зборувајте. На улица и смета дека треба да прифати Заев реалноста, затоа што ова е држава на сите граѓани во Република Македонија. И уште еднаш ние секако може да му се заблагодарам на претходниот кој имало збор, го даде зборот, прво се открива кога беше Пржинскиот договор, јавно и гласно кажа, се со цел да биде мир во Македонија. Зборувајте, продолжете. Со високо национално и државничко чувство. И денеска ги гледате и протестите на улица, тој никако не се меша во овие работи. Народот веќе ја осети играта од страна на надворешните фактори кои ја креираат судбината на оваа држава
Меѓутоа, граѓаните, народот, без разлика националната припадност, сите безрезервно и силно ќе застанат позади оваа заедничка Македонија. Ви благодарам. Да сте здрави и живи и вие. Гледаме што се случува пред собранието во Скопје. Црвено-жолтите знамиња, македонските знамиња се веат. Добро вечер. Гледачот ни се исклучи Селим Селими, тема број 1 бел бумбар, Јане Здравевски, тема број 1 црн бумбар за Заев и упропастија државата, вели Един Едо Рамчиловиќ, Заев се е крив за ова за Македонија. Добро вечер. Кој ни се јавува следен? За во програма е гледачот, да? Добро вечер. Повелете, со кого имам чест? Со Назми Горуми, дали можам директно во телевизија или со... Во програма сте веќе, Јас му давам бел бумбар и сакав со таа парола што пишува за заедничка Македонија, така? Да. За протестите зборувате, за паролата за заедничка Македонија, така? Тоа, ако пишува заедничка Македонија, не треба да се налутат сите македонци, бидејќи ние сме во Македонија, му давам бел бумбар, ако не се согласува со вториот амандман да му се даде на Заев, тоа ќе дојде на третиот. Зашто да не живееме заедно албанците? Јас сум албанец и македонци заедно, кога тие не ме сакат мене, не го сакат албанскиот јазик. Како да живееме со заедничка Македонија? Во која заедничка Македонија бара тие? Добро, ви благодарам. Ви благодарам. За Заев давате бел бумбар, така? Бел бумбар да се прави. Ви благодарам. Заев ќе тој трета партија да го направи тоа. Како по уставот, трета партија мора да земат мандат. Тоа ќе биде албанска партија, што ќе го земат. Да. Ви благодарам. Поздрав се на љубава. Васе Тасев црн бумбар за предлог 1, Иле Джинговски црн бумбар за тема 1, Заев државен удар е тиранската платформа, Сузана Поповска. Зошто не ги читате? Не, ги читаме, господја Сузана, сите пораки. Ги читаме сите пораки. Даце Николова црн бумбар за првата тема. Како доаѓаат пораките, еве ги имате и кај вас на зидот, ги гледате, на екранот можете да ги погледнете, така што без селекција одат пораките. Единствено не ги читам доколку се работи за некаква вулгарност која што би можела да навреди, повреди некого. Воедно се трудиме да го задржиме и вашето ниво, а и нивото на емисијата. Време е да сумираме и да се одјавуваме полека. Заев да се спречи формирање на влада е државен удар во интервју дадено за телевизија Канал 5, од 58 црни и 10 бели, значи вкупно 68 јавувања ќе биде црн бумбар за денес. 18 јавувања за темата со реден број 2. Иницијативата за заедничка Македонија вели не за председател на собранието кој не ја осудил тиранската платформа, воедно тие кажа дека ќе ги посетат и најголемите платформи во деновите најголемите партии, во деновите кои што следат за да го искажат овој свој став. Сепак ова освои вкупно 18 бумбари, а 69 еве стана за настанот кој што ќе го прогласиме за бумбар на денот, и тоа црн по боја, бидејќи 59 од тие 69 беа црни. Заев да се спречи формирање на влада е државен удар. Најнегативен настан, така кажа народот во бумбар на телевизија Нова. Следете будно што се случува еве и низ улиците на Скопје, низ улиците на Македонија. Следете будно што се случува со настаните во нашите информативни изданија. Таму се настаните за кои што веќе утре дебатираме, дискутираме и од кои што го бираме настанот на денот.